Цел живот го поминаа заедно, еден покрај друг работејќи во образованието на албански јазик. Заедно беа и денеска фатени за рака за да ја примат наградата 22 ноември. Парот Кимејте и Аднана Гај се двајца ветерани во образованието кои минале низ разни предизвици и пречки заради мисијата која ја имале пред себе, ширењето на албанскиот јазик. Ровшит е баш дошим ме пун тактила. Еден јер. Јудувам шум че та джил вече е никто. Наградата 22 ноември оваа година ја доби историчарот и истражувач од САД Давид Хосафлок. Нин га дешират осега газимет е мија мат мира на кој те фундит ка чен нзирја на дрит те фамилија с Чирјази. Дhe në emër të tyre po pranoj këtë çmim sot, sepse është vazhdimësia e punës së tyre. Jetonin dhe u rritën në manastir, ishin shqiptar, por donin të gjithë fshtinjet e tyre nga shumë etni të ndryshme. Азбуката јазикот се реални мултикултурни аргументи на земјава, рече председателката на Советот која доделува оваа награда. Сот ме те дрејт тексојм се дали ме тона етнике дhe гјухсоре и консидеројм си пасурите përbashkët. Си влера ќе и кеми прануар на руган тон дрејт интегримин на башкимин европјан. Иако изјавите беа полни со мултикултурализам, освен заменик министерот за култура, нито еден македонски министер не присуствуваше на доделувањето на наградите. Не дојдоа и албански представници, освен тие од ДУИ. Присутни беа и двајцата пратеници Рамчилович и Земан, кои всушност не се македонци. Од редовите на ДУИ се погрижија да дојдат вице-премиери, председателот на Собранието, двајца министри и шестмина пратеници, вклучувајќи го тука и председателот на партијата Али Ахмети, според кого би било подобро на вакви настани да присуствуваат представници од сите заедници. Кјо нук дуете доаз астек шипарот, астек македонаси, те бойкотојн, а по такалојн хешје, ни дитар ансишме та историс сон. Наградата 22 ноември денеска беше доделена за прв пат и им се доделува како признание на личности кои имаат свој придонес во политичкиот, културниот и обштествениот живот во Македонија.